Од 24. до 31. декември се одржуваше хуманитарниот настан Кукичката и фабриката на Дедо Мраз, а деновиве успешно заврши таа најмасовна хуманитарна и едукативна акција под мотото «Од децата за децата». 2015 финишираше со низа едукативни и хуманитарни активности во Битола. Во Кукичката на Дедо Мраз децата комуницираа и се сликаа со најпопуларниот дедо на целиот свет, додека родителите, купувајќи фотографија, донираа. Тука децата, како што знаете, имаа можност да се фотографираат со Дедо Мраз, да, значи, да донираат облека, храна, играчки, средства за хигиена. Ова година на наше големо задоволство беа собрани скоро дупло средства од минатата година и тоа 112.914 денари. Парите ги поделивме на фактички на три категории. Тоа, дел од средствата беа донирани во Центарот за деца со аутизам Маркопол од Битола, во вид на техника, значи логички играчки за децата, мал дел во инвентар. Другиот дел беше порачана на батерија за Пеце Ангеловски, нашиот сограѓанин, за неговиот велосипед, а третиот дел од средствата ги донировме во 20 на социјално загрозени фамилии. Со ова прилика ја користам исто така во моје име и во името на Елена Стојчева и Марија Петровска, кои моментално не се во можност да присуствуваат на пресот, на да им се заблагодарам, на Владимир и на Димитар, кои несебично не поддржа во текот на целиот настан, и да им се заблагодарам на сите граѓани на град Битола, кои несебично ни донира во куќарката. Посебно внимание во оваа акција привлекуваше фабриката на Дедо Мраз. Фабриката на Дедо Мраз беше една додадена вредност на кукичката на Дедо Мраз. Можам да кажам дека успешно помина цела акција. Низ фабриката на Дедо Мраз продефилира многу задоволни дечиња. Тука организиравме едукативни работилници. Може дечињата и заедно со родителите нормално да донираат нерасиплива храна, облека, играчки. Како гости еден ден ги имавме студентите на Политеја, школата за лидерство и јавни политики, и тие преку нивната акција «Твоето малко е некому многу» собра и парични средства, кои што преку Народната кујна ги донирафме до социјално загрозени семејства. Исто така се собра дел од тие парични средства, ги дадовме како дневници на волонтери од социјална категорија, со што имплементиравме експериментално еден начин на социјално предприемништво. За време на овие работилници, децата беа поттикнати да учествуваат во создавањето и креирањето на подобар свет за оние на кои им треба поддршка и помош. Дел од средствата беа наменети за Едукативниот центар за деца со аутизам во Битола. Донацијата од активистите на кутичката на Дедо Мраз многу ни значи за нашиот едукативен центар заради нормално одвивање на работата на едукацијата на овие деца. Значи, голема благодарност до нив за тоа што ни донира била техника и едукативни игри за децата со аутизам, кои што ќе се надевам дека многу ќе помогнат понатаму. Дел од членовите во акцијата задоволни од истата. Прва година во акцијата Кукичката на Дедо Мраз, за мене големо задоволство да се работи во проект кој знаете дека ќе усреќи некои фамилии со голема љубов, со голема посветеност. Не можам да речам дека беше напорно, бидејќи беше од срце. Им пожелувам на сите граѓани, значи, кои се во можност да се се повеќе да се вклучуваат во овие хуманитарни акции, бидејќи навистина им се потребни и вреди да се види дека ќе му се поможи на некои семејства кои ќе еден ден ќе сватат дека некој работел за нив, иако мислат дека се заборавени. Најпрво сакам да изразам една голема благодарност, то имав можност да се приклучам во една ваква хуманитарна акција која за мене ги направи новогодишните божикните празници поубави, повесели, како и се надевам дека и ние со кукичката на Дедо Мраз ги направивме на социјално загрозените семејства
еден мал подарок за нив за новата година. На крај, организаторите истакнаа дека се надеваат дека успеале празничната магија да влезе во срцата на сите деца, без разлика на класната припадност.